Канал за комуникација меѓу ВМРО-ДПМНЕ и СДСМ постои, но договор за датум сѐ уште нема. Новата вонредна состојба од 14 дена, ако ја прогласи Пендаровски, ќе го олесни патот до избори на 5 јули, термин кој неофицијално најмногу се споменува. Опозицијата бара и за продолжување на вонредната состојба да биде консултирана. Власта пак со став дека по завршувањето продолжуваат да течат роковите за избори. Мицкоски апелира датумот за гласање да се договори со консензус, а здравјето на граѓаните да биде во прв план. Компромис треба да се постигне за интересот на граѓаните, во интересот на државата, но тоа не треба да биде по цена на здравјето на граѓаните. Доколку има договор и кога ќе има договор, ќе го соопштиме тоа на јавноста. Заев пак збори за нова нормалност поврзано со коронавирусот и повторно бара избори во најбрз можен рок, за да сме го пречекале новиот бран на есен. На граѓаните, на државата им се неопходни законодавна и извршна власт, ново собрание и политичка влада со полн капацитет и целосен нов легитимитет од граѓаните. Бујар Оспани од ДУИ пак вели дека разликите не се големи и очекува компромис. Во интервју за Независен тврди дека ќе биде многу штетно за државата, освен во здравствена и економска, да се најде и во политичка криза, а 5 јули според него е датум околу кој би можеле да се најдат сите партии. Заев претходно го предложи 21 јуни, а Мицкоски се залага за 23, 30 август и 13 септември.